Мултифункционалниот спортски центар, вреден 13,5 милиони евра, ќе се состои од три објекти. Голема спортска сала со капацитет од 6000 седишта на 9600 метри квадратни, како и мала помошна сала со 500 седишта. Затворен пливачки базен со две корита на 2400 метри квадратни, со голем базен, според стандарди за меѓународни надпревари со 500 седишта и мал помошен базен за обука на непливачи. Третиот објект ќе биде на две нивоа, на 1600 метри квадратни, со гимнастичка сала, со трибина од 300 седишта и уште една сала за борешки спортови на вториот кат, и двете опремени со справи и со одветни услови за меѓународни надпревари. Спортскиот комплекс предвидува и постојбен паркинг простор со капацитет од 1250 паркинг места и 10 места за автобуси. Со овај комплекс, Битола ќе го потврди својот докажан епитет на спортски град, достоен да биде домаќин на спортски надпревари и турнири од меѓународен карактер.